Општината ќе излезе во пресрет на родителите чии деца одат во градинка, со тоа што ќе бидат ослободени од плаќање на паушалот. Ова денес го изјави градоначалникот на општина Штип, Благој Бочварски. Оваа одлука е донесена по консултација со директорките на двете штипски градинки, откако деновиве родителите реагираа против информацијата да плаќаат паушали, иако поради корона кризата не ги користеле услугите на градинките. Бочварски истакна дека денес од управните одбори на градинките ќе побара да се отвори постапка за укинување на наплатата на основниот паушал на родителите, и тоа за месеците април, мај, јуни, јули и август. Според редовната процедура, овој основен паушал се наплаќал секогаш во летните месеци во претходните години. Ако бараме солидарност, мораме да знаеме дека општина Штип ќе биде првата институција која што ќе биде најсолидарна во нашиот град, заедно со двете детски градинки и со сите останати институции. Со овој потег, уште еднаш покажуваме на дело дека се грижиме за потребите на граѓаните, се солидаризираме и помагаме. Постапката ќе започне денес со мој предлог до управните одбори на двете детски градинки, а ќе продолжи во Советот на општина Штип. Убеден сум дека ваквата постапка ќе ги помине сите филтри експресно со цел да им помогнеме на граѓаните. Почитувани граѓани, ова е трошок кој тешко се надоместува, но сметам дека ние имаме капацитет да го сносиме овој трошок со домаќинско и мудро работење. Според проценките се работи за средства во висина од 2,8 милиони денари. Во двете штипски градинки, Астибо и Вера Циривири Трена, бројот на згрижени деца пред пандемијата изнесувал 1500, но според новите протоколи од Комисијата за здравство, донесени уште во јуни месец, во иднина нема да работат со полн капацитет. Од септември ќе имало место за 1100 деца. Со протоколите е уредено деца од 0 до 2 години да можат во група да бидат шест, додека за останатите од 3 до 10 да бидат 15 деца максимум. Капацитетот со кој што располага градинката Астибо, тоа е моментално 46 занимални, ние можеме да згрижиме околу 650 дечиња од различна возраст. Во тек се анкетите со родителите во врска со заинтересираноста за користење на услугите на градинките од септември. До утре треба да се изјаснат дали им одговараат новите услови, за кои Трајчевска вели дека воопшто нема да бидат исти како пред пандемијата. Има јасни препораки да се мери температурата наутро на сите вработени што ќе дојдат на работа, на децата, да родителите мора да бидат во тесна соработка со нас, ако дојде до промена на здравствената состојба на детето, да се изолира. И сите други работи се за покачување на хигиенската состојба во градинката да биде на повисоко ниво. Паушалот против кој реагираат родителите е во износ од 520 денари месечно, а пред одлуката на градоначалникот Бочварски општината да го надомести, на родителите им беше кажано да биде платен наеднаш. Тоа во услови на економската криза со пандемијата, според некои родители со кои контактираше Mnet.mk, едноставно беше научна фантастика, посебно за оние со повеќе од едно дете.